Апсолутно не се чувствувам завиновен, рече екс-директорот на УБК Сашо Мијалков пред судиите за случајот тортура. Овде како прво обвинете дека ги навел алфите при апсењето на Љубе Бошковски да му предизвикаат душевно страдање. Адвокатите на Мијалков бараат прекин на судскиот процес повикувајќи се на аболицијата од Иванов која самиот ја поништи. Одбраната на Мијалков тврди дека нема докази за ова кривично дело. Одбраната ќе докаже дека кај Бошковски имало отпор при апсењето и затоа така постапиле. Сите действија во аудио снимки да се пост фестум, но некако иницијален наг на Мијалков кон останатите обвинети. Не се чувствуваат виновни и алфите кои го апсија лидерот на Обединети за Македонија ден по изборите во 2011 година. Додека Мијалков и алфите се изјаснуваа во судницата, ги слушаше и оштетениот Бошковски. Тој очекува одговорност и праведно судење. Тоа е бруталитет пар екселанс за кој сигурно ќе одговараат и мора да одговараат. Јас се надевам дека судот ќе ја води во тој правец постапката транспарентна и праведна. Како се чувствувавте внатре во една иста соба да ги слушате луѓето кои што ви нанеле, како што велите, голем стрес и неправда, да се изјаснуваат дека се невини, апсолутно невини? Па тоа може би е прашање за нив, за нивната совест. Може би се во паника, јас навистина не можам да одговорам ове повеќе прашање за стручњаци од областта на психијатријата. Цврсто на обвинението за нечовечко и понижувачко однесување на обвинетите стои и СЈО. Мотивите биле политичка одмазда, вели обвинителот Любомир Лапево во ведниот збор. Без да постои отпор од Бошковски, со присилба и закана и употреба на огнено оружје, ги пречекориле овластувањата. Без приговор ја послушале наредбата од нивниот шеф и му упатиле погрдни зборови кон неговото семејство. Трет обвинетиот му го извадил пиштол од лице и му рекол: «Бел ден да не видиш». Дека имало незаконско апсење, СЈО ќе докажува со овие снимки од медиумите, а со бомбите ќе ги открива мотивите за нарачувањето на нечовечкото апсење. Првпат во судница Бошковски од една страна и Мијалков и алфите од друга страна на обвинителната клупа се соочија на 28 февруари годинава. По неколку одложувања, главната расправа стартуваше денеска и продолжува на 3 септември.